Го повикувам господинот Љубен Арнаудов, кандидат за пратеник од Охрид. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. Нема да дозволиме разнебитување, федерализација и други тајни работи кои ги прави СДС. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. Веќе нема да се повлекуваме назад и ние ќе застанеме на браникот на бранење на нашата татковина. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. За уставните промени. Сега одиме во суд, легално да докажеме дека немаме врска и вина со ништо. Охрид е символот на почетокот. ВМРО! ВМРО, ДПМНЕ! Видите вака, дали јас се поздравав или тие се поздравуваат со мене е различно. Многу е различно тоа. Се покажа дека СДС на градско ниво се недоветни за политика, за озбилна политика. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. На државава да спречат криминал и корупција, али тие упорно стојат на тоа, тоа што си добиле задача, да си ја спроведат задачата. Кажува дека има разлика и во пристапот, и во чесноста, и во идеите, и во делата. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. Ништо не е ветувано, затоа не сакам многу да даваме информации. Доаѓаме тука да докажеме дека сме невини. Кажавме колку сме јаки, организирани, колку сме свесни за ситуацијата, дека си ја сакаме Македонија. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. Овие луѓе овде што се сега даваат чесен збор. Се покажа дека охриѓани се свесни, знаат да проценат што е добро за нив и за државата и го дадоа својот глас на вистинското место, со надеж дека тој глас нема да е залудно потрошен, дека нашите претставници во парламентот ќе се покажат достоинствено и ќе работат во интерес на сите. Така е! Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее Охрид! Да живее Република Македонија! Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата. Многу е лошо кога внучината на дедото ќе му ја кажуваат бавчата.